гумење во Крушево од април минатата година за посетителите е отворена спомен куќата на Тоше, во која на 350 автентични експонати раскажуваат за детството, тинејџерските години, врвот на кариерата, но и вербата и хуманоста на најголемата македонска муза, Тоше Проески. Објектот е во форма на крст, зафаќа површина од 870 метри квадратни, а е изграден од бетон и се наоѓа молитвеник со, како и неколку негови запишани размислувања или животни филозофии кои го водеа низ животот, се поврзани со вербата, љубовта, семејството, пријателството. Низ оставен сегмент се и двете восочни фигури на Тоше во природна големина. Едната е во стоечка позиција, Тоше со микрофон во рацете, во неговиот препознатлив став при пеењето, а другата е приказ на Тоше во неговото музичко студио, седнат на клавирот сам, компонирајќи музика. Целиот објект е опремен со современа техника и е илустриран со музиката на Тоше. Тргнувајќи од желбите и навиките на обожавателите на Тоше, по целата должина на локацијата, на еден ѕид, секој посетител ќе може да остави порака или мисла за својот идол. Во овој парк посебно место има едно црешово дрво, кое е символ на искреноста која Тоше постојано ја бараше во луѓето.